Крајниот Исток го доби првиот старски дом. Денеска во Берово министерот Спасов ја пресече лентата на објектот кој од 1 октомври треба да ги прими и првите 15 станари. Се работи за прв старски дом, кој што е општинска јавна установа, кој што се отвара во општина Берово, како што можете да видите, едни навистина убави, квалитетни, модерни, современи услови за згрижување на старите лица. Верувам дека приоритет ќе имаат оние кои што имаат пониски примања. Идејата за старскиот дом во Берово стана реалност со финансиската поддршка од невладината Холандија Македонија, па старата напуштена зграда на Пелагонија прерасна во современ старски дом. Опремата е обезбедена од Министерството за труд и социјала, а вкупната инвестиција во старскиот дом е 140.000 евра. Идејата од општина Берово, зградата од Владата на Република Македонија, опремата од Министерството за труд и социјална политика, се за доброто на старите лица. Проблемот со домување на старите лица е реален проблем во земјава, посебно на истокот. Ние како Сојуз на здружение на пензионери на Македонија подолго време инсистираме да се градат вакви објекти, посебно во Источна Македонија, бидејќи има голем недостиг и од пензионерски домови и од старски домови. Истокот за две години ќе добие уште еден старски дом во Пехчево. Изминатите неколку месеци се продадоа неколку локации за изградба на старски домови, односно четири локации, меѓу кои локацијата во Пехчево, каде што купувачот на објектот, кој што порано беше старата амбуланта, има обврска во период од две години да отвори старски дом. Општина Берово во соработка со невладината Холандија Македонија работи и на втората фаза од проектот и се очекува за една година двојно да се прошират капацитетите на домот. Инаку министерот Спасов денеска беше во посета на пензионерите кои го користат бесплатниот туристички викенд во хотелот ВИП кај Беровското езеро. Ние сме од Пробиштип. Многу ни се допаѓа, многу е убаво. Многу сме задоволни од амбиентот кој што ни е понуден во овој хотел. Убаво се чувствуваме, најбитно е што се дружиме. До сега бесплатен туристички викенд искористиле 3000 пензионери од земјава, а 5500 искористиле бесплатна банска рекреација, а оваа година за овој проект се реализирани 10 милиони денари.